Фатон Зулбеари вечерва е со на спорт паролот на фудбалскиот клуб Шкен. И фактот дека во овој момент во 18 часот почна тренинг во Тетово и се подготвуваат веќе наредниот ден после синокешниот меч за натпреварот реваншот против Абердин во Шкотска. Фатон, добре дојде во вестите на Канал 5 и на почетокот предпоставувам дека Дуро и Шкендија, управата и играчите се задоволни со синокешниот исход, можеше да биде и полош. Прво, благодарност до поканата и благодарност до вас и до сите медиуми за поддршката. Од мое име и од име на фудбалскиот клуб Шкендија, секако дека да се надоврзам со вашето прашање, задоволни. Па секако кога гледаме све што се пишува, ако народот, ако медиумите, ако сите се задоволни, тогаш како не да не биде и Шкендија. Секако дека ќе беше подобро да победевме, ќе беше можеби ако беше пишано да биде еден нерешено, ќе беше подобро и 0-0. Меѓутоа, од друга страна, добивме на карактер, значи да се вратиш против тоа. Сакам да посочам уште еднаш дека игравме против Абердин, тоа е втора сила на шкотскиот фудбал, тим кој е веднаш зад Селтик, а знаеме кој е Селтик во фудбалска Европа. Така, Шкендија одигра добар натпревар со сите проблеми што ги имаше Дуро во составувањето на составот, фудбалери кои дојдоа пред неколку дена со неколку тренинзи, со изнудени решенија, особено положани на стоперската позиција, но сега веќе се знае кој е Абердин, кој синоќа не брилираше тука во Скопје, така да претпоставувам дека можеби и полесно ќе биде во реваншот, зошто да не и да се постигне повлен резултат. Па ние веруваме сериозно во тоа, значи ако Абердин има поволен резултат со тоа што постигна гол на гостински терен, Шкендија поволно што веќе знае со кого игра. Значи 90 минути се доби впечаток дека може да се игра против Абердин, дека Шкендија е кадарна да одговора на таков предизвик, каков што е силниот фудбал, сепак шкотскиот фудбал е неколку класи погоре од македонскиот, и секако дека се виде дека и со такви проблеми што ги посочивте, значи да не забораваме дека Буба Асани, репрезентативецот, имаше само 3 тренинзи со тимот, Бесарт Ибраими една недела, тренерот Дуро пред само 10 дена му се придружи на тимот, така да екипата си одговори на предизвикот што го имаше пред себе, и сега останува овие 7 дена, 6 дена што останува, тебе веќе од денеска се работи на за реваншот. Се има јасна слика за противникот, се знае дека тие на домашен терен ќе бидат поддржани од бројните нивни навивачи и една фанатична и фантастична публика. Меѓутоа, Шкендија верува дека може и ќе иде да игра на понадамошен пласман. Е сега, дали ќе биде или не, тоа е друга работа, значи воопшто во спортот некој си победува, некој си губи. Меѓутоа, голема придобивка ќе биде ако Шкендија барем се представи како во второто половина од чешниот натпревар, ако некој има замерка, тогаш тоа е жално за фудбал. Фатон, ти благодарам за гостувањето во вестите на Канал 5. Тебе и на Шкендија, на тимот, посакувам голем успех на реваншот во Абердин идната седмица. Јас уште еднаш ви се заблагодарувам за вашата поддршка, за поканата за емисија, и се надевам дека понатаму ќе се работуваме, и на Канал 5 ви посакуваме многу успеси. Ти благодарам уште еднаш, Маја. Тоа беше Фатон Зулбеари, портпаролот на фудбалскиот клуб Шкендија. Уште еднаш подсетување, тетовци идниот четврток играат реванш против Абердин во Шкотска, посинокешните 1-1 во Скопје.